колеги пратеници, јас би сакал малку повеќе се задржам околу законот и околу состојбата во однос на овој сегмент во општеството. И ќе се повторам и ќе цитирам една изрека дека созревањето на едно општество или колку едно општество е напредно се гледа по однос на нашиот однос кон осудените лица или тие маргинализирани лица. Во тој дел Македонија се надградува. Не велам дека немаме ништо или не сме направиле, наследувајќи југославенскиот систем на ресоциализација на тие лица, па преточено веќе во периодот кога Македонија самостојна држава и во периодот кога на некој начин и јас учествував затоа што бев дел од тој систем, работев како директор во Штипскиот затвор и отвореното делење Струмица. И сега како пратеник со измени на многу закони и ова е жива материја која треба да се доуреди. Значи, тука не треба да застане. Тука имаме сериозно многу промени. Јас да ви искрено да ви кажам, бидејќи денес го добив, не можам и добро што е така даден простор да се разговара, не е со поскратена постапка, ќе има можност да се интервенира. Јас сериозно ќе размислам и ќе го проучам целиот овој текст, бидејќи стварно имам намера да помогнам. Излегувам од тој систем, бев таму и сакам на луѓето да им помогнам. Мислам дека знам од прилика дел од тоа, не сум стручнак. Има тука други лица, затоа и ми се чини дека во она што успеав во почетокот да го видам, законот е малку субјективно правен, со едностранна информација, со сета почти тие што ја давале информацијата, и мислам дека треба да има една јавна дебата за ова. Ние бевме со анкетната комисија, постојаната анкетна комисија со председателот господинот Фадил Зендели, во посета ни Дризова направивме една добра посета, видовме некои работи што се случуваат, со намера сме да ги посетиме и останатите затвори. И мислам дека и тогаш се договаравме дека треба да поразговараме во однос на состојбата и условите и како да се надминат одредени процеси. Да не се враќаме постојано како политички партии кои како ќе дојде на власт, тогаш ги сака најмногу осудените лица за земјоделците, стечајците, не знам и така натака лица што имат проблем. И мислам дека треба да се поразговара, јас сум спремен за таа една работа, меѓутоа ќе ни треба помош малку и од стручните лица. Ако сакаме да го решиме овој проблем, значи генерално, таму и кога бевме, каде е фокусот на делот лицата? Значи, во делот на извршување на обврските, дали некој е корумпиран во затворот, дали честно или нечестно си ја работи работата, или каков е директорот, и фокусот е дали некој од осудените лица е малтретиран, дали некој е напаѓан, дали некој му се случува нешто, и меѓутоа, како се заборава вториот дел, или јас не би рекол прв и втори дел, тоа се вработените и осудените лица. Ако сакаме генерално овој дел да го решиме, ние мораме пристап да направиме и кон едните и другите. Ние мора да имаме силно мотивирана служба. Силно мотивирана служба. Значи, тамо во пред се во делот и на зголемени плати, во подобри услови за работа, значи униформи кај обуки, значи тоа е жива материја, реков. Ако и како треба да се тргне целата работа. Ако се прави анализа кој е профилот на осудените лица. Ние сега во овој момент гледаме еден профил на осудени лица кои голем дел за жал се зависници. Или ја стекнуваат својата зависност со употреба на некои средства недозволиви во затворите. И ние мораме да најдеме начин, прво, ако сакаме, како ќе биде мотивиран некој да сака некого да ресоциализира од другата страна, ако тој едноставно е на работа, и сега ќе се надоврзам и на претходниот закон што беше, и веќе се појавува примери на луѓе кои што многу возрастни, во некаде до 60 години ќе треба да се вработат. Се увале на огласи прилично возрастни луѓе. Не го решават проблемот, ако треба да се згрижи некој. Јас не викам дека и ние бевме идеални. Значи, изборот се правил или не, меѓутоа се трудевме да направиме критериуми и во закон за јавна администрација прилично и строго беа направени тие критериуми, сега гледам ги се намалуваат. Тука во законот е кај директорот, што малку ме загрижува тука. Се намалуваат не само кај осудените лица, кај затворската полиција и кај вработените, меѓутоа и кај функционерот, кај директорот. Така да ние генерално, ако сакаме да направиме нешто, ние прво што треба да направиме,
Значи, осудените лица се фокусот, тие треба да се ресоциализираат. И тука, како држава, ние мораме да се надминеме себе си, да дигнеме повисоко ниво на однесување, затоа што степенот до човечки развој и Македонија како држава и како членка на Европската унија понатаму ќе ни зависи од тие работи. Меѓутоа, да не заборавиме дека тие осудени лица треба некој да ги превоспитува, да ги обучува, да ги ресоциализира. Како и на кој начин? Ако едноставно тие луѓе не се мотивирани. И според мене, прво тука треба да се вратиме. Не прво туку, паралелно треба да се движат двете работи, да се решават со една голема и длабока анализа на сите состојби. Реков, осудените лица веќе профилот на осудени лица порано во периодот и кога бев прекршувачите казни, тие што случајно некој ќе немал да плати 3-4 ледарки, беа на некој начин вработени, ги одлежува за 3-4 дена. Ќе дојде во петок, во понеделник излезе и заврши работа. Среќа, со измените во законот тоа се тргна и се даде можност тие да си ги исплаќаат тие средства по друг основ. За да не бидат тука во затвор, затоа што некој не платил казна, затоа што колата не била регистрирана или некој прекршок. И знаете малку, и чувството да одиш во затвор или да му кажеш на фамилијата јас бев во затвор па и 3 дена, е невкусно. Добро тоа што се реши. Алтернативните мерки на некој начин исто така како се можност да се решава сето тоа. Меѓутоа, ние понатаму мораме да правиме друго. Со ова, јас ќе кажам, ова решение малку е субјективно. Не субјективно, туку еднострано, со едностран извор. Така некако го читам. Јас сега ќе ви кажам неколку забелешки. Значи, ги имате додефинирање на прекршици во општите одредби, тука ги опфаќав. Огромен е законот. Затоа реков ќе треба тука многу повеќе да се вклучиме, многу повеќе луѓе да дојдат и дебатират. Значи, санкции изречени за прекршици да се додефинираат: глоба, престанок на важење на возачка дозвола, забрана на управување со моторно возило, забрана на вршење професија, дејност или должност, протерување на страница од земјата, забрана за влез и присуство на спортски надпревари, општокорисна работа, забрана на користење на субвенции и други средства обезбедени од буџет на Република Македонија и воспитни мерки. Тука има една промена во член 4. Додадени се забрани за дискриминација врз основа на род, сексуална ориентација, родов идентитет, припадност на маргинализирана група, државјанство и така натаму. Тука има една ситуација, јас сакам да ја спомнам, може би е логична дадена дека лицата спрема кои се применуваат санкции ги плаќаат трошоците направени за негово пронаоѓање при спроведување во установата. Тоа се лица често пати кои на некој начин кога знаат да се оддалечат од установите и за нивното враќање се ангажираат луѓе или случајно ќе се најдат или ќе се има некоја информација и се прават одредени трошкови. Некојаш можеби во тој за да се реши тој проблем, размислував јас и порано тогаш дали не треба тука, не знам дали во законот имам таков член, дали тој не е прекршок, дали не е ново дело. Треба да се размисли и ми се чини дека со тоа на некој начин ќе се прати порака кон секој што сака тоа да го направи, да се оддалечи, да избега од затворот, да рече извинема, вие направите прекршок. Ги ставивте на ризик вработеници, се случило нешто и тука треба да се размисли многу внимателно. Сега, значи, не велиме дека некој внатре ќе биде малтретиран затоа што бил малтретиран, дискриминиран, избега од затворот. Си има други институции, други постапки како тоа да се врати, да се реши. Меѓутоа треба да се размисли дали тие лица што на некој начин, побегнале, се оддалечиле според законот, така се вика, сега најмалку што треба тие да ги вратат парите. Добро, се согласаме тоа. Во затворите буквално луѓето не работат, немаат пари. Тие се повеќе години може да се случи ке некои 1, 2, 3, 5, 6 години повеќе да не се вратат. И не може, тоа е пак на товар и тоа треба да се реши како би му се наплатило. Значи треба да видиме со варијанта како би му се наплатило тоа. Реално, така, како идеја и мене ми се свига, ама викам како тоа, како технички би се реализирал, како прашање, бидејќи е прво читање, зашто да не се размисли малку во однос на тоа. Се тука малку ме загрижува една работа, раководење со управата, мандатот на директорот се намалува од 5 на 4 години. Добро, мислам дека не менува суштински ништо, затоа што обично и 4 години, ако тој не постигнал некои резултати до 4 години, петата дали ќе ја достигне, не знам. Меѓутоа сега тука се поставува се намалуваат услови за избор на директор на управата, односно се намалува потребното искуство од 5 на 4 години, значи искуство, работно искуство. Бидејќи ја поминав таа фаза,
Дури сметам дека треба, тука вика се брише психолошкиот тест и тестови за познавање на странски јазик. Околу странските јазици, минатиот закон што го предложивте за странските јазици, ќе ви кажам. Јас прво дадов една изјава, да бидем искрен, реков има потреба или нема потреба, еве тие странските јазици од англиски, од француски и така натаму, не знам. Напротив, можеби кога зборувавме нели за двојазичноста во Македонија, напротив во затворите можеби треба прва да биде востановена. Зошто? Или странските јазици задолжително треба да ги знаете или дел од лица вработени, специјално за таа намен. Имаме оделение за странци. Имаме често пати од Грција, од Бугарија, од Романија, не знам, Кезалута некој можеби од Германија. Ние мора да имаме, да ја одговориме на тие лица, ние мораме да имаме јазично подготвени наши вработени. Вклучително некој што него Албанија, Косово, што него разбира, да речеме, македонскиот јазик. И да речеме, лица кои на некој начин се таму и сега заради тие работи им треба. Јас имав една ситуација кај што специјално вработив момче кој разбира и ромски и турски. Идеално ми ја врши работата. Значи, ние мораме да поставиме такви лица и кога зборуваме за јазикот, дали треба да се избрише или не, напротив треба да остане. Или во одделни сектори на превоспитување кај што им се оделенијата, значи да има посебно оделение кај што ќе работи со странци, таму ќе има вработени со неколку јазици барем да може да одговорат на тие лица. Многу полесно ќе им биде за таа работа. За да ги намалиш критериумите, е веќе сериозен проблем. Така да, тука мислам дека треба да се размисли, бидејќи бираме директор на, како што во овој за раководење со управата, и тој треба да биде човек кој што можеби најмногу, не можеби, треба да ја познае најмногу оваа проблематика. Со големо искуство, да биде човек кој се занимавал со оваа работа и го почувствувал мирисот едноставно на затворот. Да знае што се случи. Ние ако не го направиме тоа, ако му се даде во раците на некој што него разбира, ќе имаме понатаму проблем како тој ќе ја менеджира целата таа работа. Тука се дефинираат надлежности на директорот. Во постоечкиот член така е многу по-едноставно, веќе му се дава можности што е на некој начин и досега ги вршеше. Сега во однос на изборот и раководењето на директорите по затворите. Разлика што директорот го избира владата на предлог на директорот на управата, исто така се намалуваат тие критериуми. Значи, тука е сериозен проблем. Јас ве замолувам, значи, направете начин. Знам дека има желба некојаш, јас реков и во наше време се случило да треба некој да биде или тој е подобниот човек или друг не може да биде. Сериозни институции се. Ако сакаме понатаму да градиме и да имаме мир во тие установи, да им дадеме мир и на осудените и на вработените, ние мораме малку поинако да поставиме. Со намалувањето на критериумите, мислам дека ќе се направи понатаму проблем. Тука гледам, ја менувате во ставот 1, додадено е дека мерката притвор се извршува во казнено-поправните и воспитно-поправните установи. Тоа малку не ми јасно, може, ако можете после малку да ми одговорите во однос на мерката притвор, каде се извршува. Најверојатно таму се менува мерката притвор. Се извршува казнено-поправни и воспитно-поправни установи. Значи, се додава најверојатно и затвор Прилеп станува казнено-поправен дом Прилеп. Тука би сакал да посочиме на работа, го знам затворот. Така еден од како институција давала добар квалитет без разлика кој и како го управувал. Институција која на некој начин беше така добра подкрепа во однос на Идризово како Штипи и Прилеп открива. Меѓутоа, за создавање на казнено-поправна установа ќе треба да се зголемат и техничките услови на установата, ќе треба да се подобри најверојатно и бројката на вработени лица да се зголеми, најверојатно и технички да се доуреди, затоа што јас и подолго време не сум во овој сектор. Меѓутоа ме се чини дека на некој начин ќе треба тука внимателно да се пристапи додека тоа не профункционира, да се створат сите тие технички услови за да може да му се даде тој статус на нови затвор, иако во одредени периоди мислам дека
заради потребата да некои осудени лица бидат на едно или на друго место, често пати се правеше комбинација да бидат на една и на друга страна. Тука гледам одделението за болни стари лица, изнемоштени осудени лица се бришат. Додавате нов член 36, став 3, за болни лица осудени лица се основа дом болница како посебно установа. Сега, тоа е одлично решение, бидејќи арестанското одделение кое на некој начин ги згрижуваше, јас реагирав и порано, тоа е едно одделение кое се наоѓа во склоп на болницата, клиничка болница Мајка Тереза, не ги даваше постукуваните резултати и мислам дека тука треба, сега не знам до која фаза вие, дали имате веќе таков дом, кога се планира да се гради, како умеѓувреме ако се смени законот, како ќе се постапува со останатите, ја немам информацијата, затоа што она што до тогаш кога го имавме како можност да ја следам состојбата, знам дека се направи прилично добар затвор со полуотворено и отворено деление во склоп во рамките во кругот на казнено-поправниот дом Идризово. И тоа мислам дека еден така посовремен затвор кој што дава многу почовечки и многу по-хигиенски во секој аспект можност за ресоциализација на осудените лица, со тоа што се реновирани сите затвори во тој период, се направени многу реформи, се променети многу правилници во однос на начинот на функционирање на затворите и тоа треба како континуитет да се надградува. Тука гледам дека менуваат исто така повторници, порано осудувани на казна затвор, ќе издржуваат казната во установа затворен вид само доколку се казнати на казна затвор подолга од 1 година, наместо 6 месеци како во претходниот. Тука е една измена што, мислам дека е технички не е ни толку страшно. Значи порано тие што имале 6 месеци веќе, ако направиле уште едно дело, се враќаат пак во установа затворен вид, меѓутоа сега гледам тоа се зголемува на 1 година. Сега, за оно што зборувавме, ако се сеќавате во однос на критериумите, се тука со еден член од закон, една измена што ја правите, велите вака. Новина е тоа што за секој употребено средство за присилба и огнено оружје спрема осудените лица и притворени лица, директорот на установата е должен веднаш да ја извести управата, но управата при тоа не оценува оправданоста на употребата на средството на присилба како што е во стариот закон. Независно дали управата или било кој. Што ми е поентата? Значи, вработени таму не носат оружје. По закону, нити смеат лисици да имат, нити смеат оружје. Нити по нити еден основ смеат да постапат нечовечки. Нити со лош збор, не дај Боже со закана или со физичка пресметка. Имало примери, се случувале работи, јас не викам дека не. Сега, како тие луѓе вработени, сега за вработените зборов, да се заштитат како да му пристапат? Ние од другата страна имаме осудени лица кои во еден момент дошле, им се срушил светот, направиле грешка во животот, треба да лежи 10 до 15 години или доживотно осуден и сега треба да му пристапам и да го убедам да ти треба да бидеш добар, ама ќе бидеш цел живот во затвор. Кој збор да му го одберам? Кој пристап да му го направам? Затоа секој што ќе влезе, јас апел упатувам, секој што сака да ја работи. Така ми викаше еден професор по ова проблематика. Ова е најхуманата работа. Значи, најхуманата работа да работиш во затвор. Ако сакаш да ги ресоциализираш и да постигнеш нешто во однос, некогаш во некое идно време, кога ќе сретеш улица некој да рече, да, овој човек беше таму, ама веќе како човек се изградил, е друг во општеството и општо корисен. Меѓутоа, за жал, ние со тој критериум сега и со ова што сега го нудите како промена, нема да го решиме проблем. Знам дека некои критериуми, некои тестови се тешки, меѓутоа треба да се пристапи поинаку. Можеби и годините до 25 не беа доволни, нека биде и до 30, ајде, тука не менува ништо, затоа што ќе додат позрели, поцврсти лица и така натаму. Меѓутоа, и нека бидат, меѓутоа можеби и во следната фаза, ако не може поинаку, нека им се даде можност за обука. Значи, ние мораме да сватиме дека тие лица имат сериозен проблем. Јас сакам да предупредам една работа.
Може би не успеавме да ги решиме, затоа што мојата улога беше тогаш како директор, не градев и таа политика, после и како пратеник. Се направи многу. Меѓутоа, сакам да не се повтори оваа работа и ако се случи да дел од овие забелешки било како, секогаш ќе бидат, да речеме сега, политички гледам, вие сте власт, вие одлучувате, вие ќе бидете и на некој начин ќе добиете вие поени затоа што во ваше време се направило. Јас можам да речем да прекјутам има одредени работи што не се варат, пушти ги, кога ќе ги почувствуваат луѓето ќе има проблем. Во овој дел не би сакал да им се направи вакво нешто. Чувствувам лично обврска и кон вработените и кон осудените лица, затоа што бев таму и сметам дека тука треба да се почне на некој начин да се надгради оно што ние го правевме претходно. Сега, вика, новина е што припадникот на затворска полиција може да влезе и да врши претрес поради пронајгање и фаќање на осуденото или претворено лице без наредба за претрес на стан или друга просторија. Со стариот закон тоа не можеш. Јас имав случаеви, побегна човек и сега викаме го луцираме некаде. По законот не смееме да влезе. Сега тој човек таму внатре со пиштол со пушка нож има, значи имало секакви случаи. И затоа викам, многу хумана, многу одговорна, многу тешка работа. Јас на сите тие што ќе се занимават претходно и ќе сакат да влезат тука да бидат во овој сегмент, би ги замолил да размислат или да се подготват кога ќе сакат да бидат таму веќе внатре. Ова кажува веќе еден друг однос, му давате една надлежност сосем друга. На некој начин сега паралелно веќе се ствара и полицијата може да го прави тоа, можат и затворската полиција да го прави. И сакам да укажам дека која се обврска ја добиват сега на некој начин вработените. Значи, тука малку сум загрижен за оваа ситуација, не знам во моментот ви кажам, бидејќи голем е законот, дел по дел се движиме и мислам дека ако треба некој да влези сега во некоја просторија, дали е тој обучен, дали знае да ракува со пиштол, како ќе го направи тоа? Гледаме дека како луѓето пристапуваат, дали тој сака да излезе, што ќе се случи, ќе се забаркадира, ќе запали нешто. Значи тука се работи што треба многу внимателно и оно што го предлага, оно што замисла како да го предлага, малку мора по така да го има во предвид и да го објасни на луѓето и на тие што треба да го реализират. Ингеренција му даваш како класична полиција. Тука, јас ви кажав, олабавени се критериумите во делот на работното искуство, со тоа што се бара само работно искуство во струката. Во почетокот и мене ми се случуваше, ќе дојдат луѓе и дел од нив се повлекоа, да ви кажам искрено. И после не дека ги баравме тие што имат боречки виштини, меѓутоа сепак лица на некој начин што може да одговорат, знаат како треба да се справат, бидејќи сакам и една работа уште да напоменам. Најмалку треба тука да имаме употреба на сила. Значи тука треба да имаме, како да ви кажам, педагошки пристап. Ако така се пристапи, многу ќе се намали целиот процес и во некоја следна фаза, се не знам дали е предвидено со законот, можноста за работа. Тука мораме во иднина како општество. Јас го правев тоа, меѓутоа имаше друг еден проблем, затоа што дел од луѓето не може да работат, врзани со оделенијата во кои што се сместени од затворен третман, не може сите да работат, може само тие со отворено или полуотворено. Или кај што сме стекнале мислење дека може да работат тие. Ама беа многу малку. И за да организираш одредена дејност таму, ние земјоделско-сточарски комплекс имавме и наша берберница, во кујната работеа, пекара имавме собствен правевме, да речеме резбара, кај што исто ведризове правите кај нас резба, и разни такви оделени и кај што имаше потреба да се работи, да речеме како дополнително човек кој би ја вршил одредена работа, речеме се грижи за парното, ние имавме дополнително осудено лице кој на некој начин помагаше и на тој начин ни беше во функција. Меѓутоа кај нас се плаќаше минимален износ, беше, не знам сега како е предвидено со закон, дали ќе им се плаќа или не. Во некои држави, да речеме, се е средено, ама телевизорот се го плаќате. 7 евра неделно. Има телевизор во просторијата. Сега слушнав од заменикот и ме радува што
во келите има телевизори, тоа е многу добро, веќе да хуман аспект е да можат луѓето да следат што се случува надвор од сето тоа. И ние тогаш, кога тој, сепак можеби на некој му се чини чудно, кога ние тие затвори ќе ги направиме како нешто, тој човек би се чувствувал како дома, би ги имал сите можности од здравствена заштита, од храна, од хигиена, од човечки односи и така натаму, сега само ќе биде со ограничен простор на движење. Ништо друго разлика нема. Од мене и од вас. Не е со место, за жал, ама тоа се случува затоа што направил некоја грешка и мораме и таа работа да ја предвидиме. Си се казнете за тоа. Ама ние не треба така да гледаме. Тој е направил грешка, е уловен од полицијата, санкциониран, осуден, сега нашето ние тука да пристапиме поинаку. И доколку ние сватиме тие што сме, па и ние како улога, како пратеници, дека тој што работи таму, треба сега да му пристапи така дека треба да го превоспита. Ама бил лош, се степал, го утепал некој така натака, и знаеш, ќе рече го утепа татко му, и се ние треба да го превоспитаме. И кога се случи амнестирањето, јас затоа реков, амнестирањето е окей. Политичка одлука е, се случувало и поро, нема ништо страшно во тоа и се амнестира илјади, неколку 800 луѓе. Што треба да се направи во тој дел? Ако сакаме да ги мотивираме и да ги натераме осудените лица да бидат коректни во односот во установата. Односот во самата установа, што сакам да кажам, значи да си го изработат однесувањето нивно да биде ценето, почитувано и наградувано. Ако некој, јас се борев за секој суденик, поднесов јас барање како директор со можност да се ослободи едно лице, затоа што треба да се ослободи. И ми беше како пример за сите останати, ако сакаат да се однесуваат како што треба. Си имаше режим на однесување за храна и за сместување и они знае како треба да се однесуваат. Ние мораме во установите така да градиме. Меѓутоа пред се мораме основните човечки услови на хигиена, на сместување, со закон е предвидено каков простор тој мора да има. И сега ако ви речем дека можеби со закон осудените лица се најзаштитена категорија на лице, ќе рече некој се зафракавате вие. Не, напротив, ние немаме толку можности колку што тие на некој начин со закон, бидејќи се во едни такви услови како што се. И ние ако не го направиме тоа и не постигнеме на таа цел, ние понатаму ќе имаме проблем, само ќе се мачиме. Сега, за да дојдеме до тој степен, ние мораме на многу повисоко ниво вработените да ги дигнеме, да ги мотивираме за работа. Искрено, сега ќе рече нека пари се опрашаме, пари се. Може би тоа, обука нека биде. Значи, мора да сватиме тој секојдневно денес 12 часа ќе оди на работа, ќе се срекава со човек кој од друга страна има проблем. Ќе кажува за децата, за жената, за проблемот, за состојбата, за чинот што го случил. Дел од моментите што се случува е да моменти. Прави проблем на улица, ќе се скара со некој, ќе се степат, не дај Боже ќе почине и тој е во затвор. Собрекајќи ќе направи, тој е во затвор, затоа што се напил. И сега ние, како понатаму тоа да го надминем. И така да ќе мора малку поенуко да се работат и во однос на тие критериуми за работа, затоа ви викам дека ќе мора да се минат. Значи, еве тука гледам околу компјутерските вештини, чисто е тоа да го знаете, бидејќи и минатиот пат беше спомнато и во делот на тоа се бришеше. Значи, имаме сега веќе следење на осудените лица со видеонадзор. Имаме компјутери, на некој начин пријавници неколку во оделенијата, имаме врати кои се регулираат автоматски, така. Значи, вработените морат дополнително да ја знаат и таа вештина. И колку повеќе јазици познават, на тие ќе им биде многу полесно, вклучително кога ги познават, барем тие што се говорат на ниво на Македонија, тука во Македонија. И мислам дека и познавањето, и техничките познавање и компјутерски е многу важно да го познават тие луѓе. Иначе, ако не го познават, може да се случи треба да биде на смена, дојде таму, не знае да ја коригира камерата, да има проблем, да ја следи, и понатаму да речеме за одредена дејност или се случило, да може да ја исконтролира. И затоа мислам дека во тие критериуми ги имаше, меѓутоа гледам дека на некој начин тоа сега се брише. Јас не би сакал да должам, бидејќи законот е прилично обемен, менува многу. Размислете,
Не е страшно, јас сериозно ќе поразговарам, ќе видиме како ќе реагираме со колегите. Би сакал да ве замолам, значи многу искрено на душто го зборам, затоа што бев таму, сакам да помогнам, колку помогнав до сега толку. Сега не дека ние не сме власт, кај вас се префрламе топката, можеме заеднички, се нудам во тој дел. Размислете за јавна дебата. Не ја брзете работата. Не знам дали вие нешто во интерес, гледам дека е прво читање, може да се направи. Дај да дадеме простор, нека дојдат луѓе што ја познаваат оваа проблематика, да ни кажат нешто што е различно, да ги слушнеме синдикатите. Ве замолувам, значи, ќе се направите многу подобар текст. Јас стварно сакам да ја помогнам на луѓето, заслужуваат, затоа што тој сегмент е многу важен. Синдикатите исто да ги слушнеме, ќе дојдат да си направат, гледам дека отварате многу прашања, зошто да не се допрецизират некои работи кои што на некој начин би било некое решение кое би било добра основа за надградување во иднина. Затоа што самата изградба на затвор, како ово ви одризува, е идеална ситуација. Ама не ги решава проблемите суштински. Односот на вработените, односот на осудените лица. И многу една работа, сакам да ја повторам, има многу голема темата, страшно е голема. Што после излегувањето од ова? Најголем проблем, за жал, здравствено многу страдат, се враќаат назад кај што фамилијата ја не ја видел 5-10 години. Не знае што се случува или кога ќе се врати назад, тогаш ќе ги разбере работите, ни што се поминал му пораснале децата, тој нема можност да на некој начин да му поминуло времето и го фаќа криза. Никој не ќе да ги вработи. Не знам дали е предвидено во тој дел. Мораме да најдеме начин на тие луѓе, сега ќе рече некој да, постојан третман. Значи мораме да најдеме начин, дури ако ме прашате мене, и задолжително вработување на осудените лица. Ако ќе видите дека размислете малку. Во Грција мислам дека има една ситуација, ми ја спомнува со 30 околу стани им купували, не знам колку пари им давале за да не одат на улица. Голем дел од луѓето 10 години бил во затвор. Останали се оставили со жената, децата пораснале, сами е на улица. Ќе се врати назад, ќе оправи истото дело, или ќе се степе или ќе повреди некој. На крај крајшта нека се има социјални станови кај што времено ќе се згрижи. 1 година, ако нема каде, 2 години, да му се даде некоја можност за работа кај што би можел да работи, за да може да екзистира. Не ги сакат тие луѓе, имат проблем. Јас сочувствувам со нив и тоа се луѓе покрај тоа што било што направиле во живото, им треба помош. Мајчина љубов им треба. Нема да ја добијат никаде. И ако не го направиме тоа, ние ги враќаме назад и ги се направиме уште поголем проблем. Така да е многу отворено прашање. Јас најмалку што можам, ако би сакал на оваа тема да разговарам, да отвориме една јавна дебата, да ги повикаме луѓето. Одлично е, мислам дека не добро што се отвора ова прашање, така да не би сакал повеќе да одложам. Мислам дека малку бев и подлог, ама чувствував поврска да го кажам ова. Благодарам.